под мотото историјата што чека да биде објавена утре во Домот на млади ќе биде промовирана едицијата Црните страници на УДБА. По Скопје, Штипе првиот град во регионот каде што овие 9 тома, односно на 13.000 страници се сместени информации од 45-та до 2000-та година. Во секој од овие томови се зборува за периодот од 1945 година до 2000 година, кога тајната полиција вршала неовластено следење на голем број лица во нашата држава. Во Домот на младите, на наше огромно задоволство, ќе присуствува и издавачот, т.е. директорот на Државниот архив на Република Македонија, господинот Филип Петровски. Едицијата е сведоштво за едно време во кое била забранета секоја напредна мисла, која не соодветствувала со погледите на елитите кои биле на власт. Според промоторите, во едицијата се опфатени само 2% од целокупниот архивски материјал, но успеа да извади на површина многу работи кои ќе придонесат за промена на сериозни историски факти.